Над 1,5 милион евра достигнаа долговите на училиштата во Обштина Кочани до крајот на првата половина од оваа година. Но целата состојба е уште потешка поради сознанието дека тие и понатаму продолжуваат да растат. За сега нема изгледи образовните институции лесно и брзо да се извлечат од должничката спирала во која се западнати, со што представуваат закана за нормалното реализирање на нивната основна дејност. Истовремено, нивните долгови се и директен проблем за буџетот на локалната самуправа, која е надлежна за основното и средното образование во општината. Од буџетската сметка ни приближно не би можела да се издвои толкава сума за да се покријат долговите што се трупаат неколку години наназад, па се поизвестна станува дилемата дали се заканува блокирање на општинската сметка и нејзино банкротирање. Затоа, сосема логично и оправдано е прашањето поставено до првиот човек на локалната власт на последната седница на Советот на Обштина Кочани. Дали има изготвено некој план или санациона програма со која што се бара начин како да се решат овие проблеми кои што ги имаме и доколку има такво нешто да ни го презентира? И кои конкретни чекори се превземаат за да ваквиот несакан проблем биде спречен, за да не ескалира многу повеќе? Или пак тоа ќе треба да се препушти на наредната локална самоуправа која ќе дое тамо април. Наместо оптимизам за излез од состојбата, градоначалникот Димитровски призна дека нема одговор и решение како да се покријат огромните долгови на училиштата. Е најтешкото прашање на советникот Лјупчо Стојлков, долговите на училиштата, дали има санациона програма? Санациона програма не, заради тоа што на општината е наметнато една давачка која што според мене не е општинска давачка. Знаете како се креира буџетот, знаете како се прават буџетите на основните училишта. Без обзир што тука сакаме да се покажеме сите дека се грижиме, Министерството за образование и наука има обврска да ги изголеми блок дотациите за превозот. Тие блок дотации не се зголемени кога се воведе задолжителен превоз во средното образование. Зголемени се за мошне мал износ. Континуирано разговараме со Министерството за образование и тражиме решение и решение сега кој ќе се најде. Димитровски дополни дека и покрај огромните долгови за превоз на учениците, општината немало да дозволи тоа да биде причина да не се реализира наставниот процес. Сепак, и покрај неговото оправдување дека не станува директна обврска на локалната самоуправа, факт е дека училиштата се наоѓаат на територијата на општина Кочани и таа е надлежна за нивното работење, поради што не може целосно да се отфрли одговорноста за финансиската заглавеност на образовните институции.